Колку што имам информација, значи одлучивте да се активирате малку повеќе, да се вклучите во движењето за реформи во ВМРО ДПМН. Зошто одлучивте така и зошто токму сега ваква одлука донесовте? Па првен сакам да кажам дека ќе зборувам доста емотивно. Јас лично сум дел од партијата уште од почетокот од 1999-та. Така што кога ја видов оваа иницијатива на дечкиве, секоја чест на нивната храброст, решив да ги поддржам со полно срце и искрена намера кон она што ќе го работиме. Иначе ова е не што ќе биде, ова ќе биде реформи што ќе ги спроведеме во ВМРО ДПМН. Видејќи очигледно е дека писам изборено е милион пати, може малце сум досаден. Искрено ова денешно раководство на ДПМН и на ВМРО ДПМН е тотално изгубено во времето и простор. Никола Груевски одлучува за се, како и секогаш, тој поставува своји луѓе, тој мисли какви споменици треба да има, тој мисли кој да пее на Евровизија, така беа последните 11 години. Многу време се збореше, очигледно дека нема некоја енергија и внатрешна сила немавме ни сите, морам и сами себе критика да си дадам, да едноставно тоа раководство да се промени и ВМРО ДПМН повторно да стане проевропска партија, кој што впрочем и во почетокот на 90-тите години беше, ние први на крај крајава кажувавме уште во почетокот на 90-тите да се влезе во ЕУ, да се влезе во ЕУ и НАТО како стратешка цел на Република Македонија. А не сега да навлеземе во еден ќорсока комплетна бездна, каде што не се знае ни кој пие, ни кој плаќа. Тотално тага, чемер, јад и беда е сегашното раководство на ВМРО ДПМН. После првата бомба, ова сегашно раководство можеше да даде оставка, они решија да ја спасат сопствената кожа за штета на Македонија и на партијата. Тотално промоција 11 години на турбо фолк. Тој воопшто не е наивна работа, тој е сосема политички концепт каде што се деградира македонската автентика и македонската култура. Комплетно. Едно време, кога ќе ги отворевме телевизиите, од Сител до Алфа, до Канал 5, па не знам што, сите приватни, од Цеци, Лепи Брени, па сите градоначалници ги викаат Цеци, Меци. Мислам, знаете вие, првено тоа треба целото раководство да даде оставка. Првен само ради тој грев што му е зададен на македонскиот идентитет. Башка што се обвиненија патриотски плячки, брани име, прави криминали, тоа е Башка. Само ради ова треба да одговара ова раководство. Тие велат дека имаше промени, односно имаше некое чистење. Мислите ли дека козметички беа овие промени при бирањето на нови членови на извршен? Што можам друго осим да се насмеам? Ако е промена малите послушници што ги поставува за градоначалници, ваljda не е Милошевски промена Илија Димовски или Ѓорчев. Тие од колку што знам и мене сеќавањето ме памти тие со 1998. Најинтересно е што до 2013 година ВМРО беше во една хармонија со Западот. После од 2013 до денешен ден што се случи под влијание на некои чудни типови и така наречени аналитичари, наеднаш го промени курсот на кај Исток, на кај Русија. Што стана со тоа? Тотално се изгуби, како што кажав на почетокот, во времето и простора. Мора да си оди Никола Груевски, време му е, баш кај што прво и основно, и тоа сакав да кажам, економската политика му беше катастрофална, што и претходните влади не беа, Господ знае колку јаки. Првен само заради тоа, во секоја нормална земја ти ќе поднесеш оставка економски. Пола земја иселена, осиромашена, најмалце плати имаме, да не се лажеме тука. Сега дојде време отворено се да се збори, нема што со завиени ракавици.